Здраво на сите другари, но овоа видео е кратко, само да се заблагодарам на сите до сега што дадеа поддршка. Мала група сме, али не ни треба па поголема сега за сега. Само кавги, проблеми, плукат по пораки. Мислам, сега више ги нема, де, последната една година се намалија за 99%, што се вика, уште тук таму има некој. На кој му сметал акцент, на кој му сметал не се наплаќало, замисли си, еден тип ми беше кажал: „Брате, бе, зашо даваш без пари, дај да ставиме“, вика, „да пуштаме некои пари, ќе ти се јавувам“, вика, „и ќе ни кажуваш“, вика, „флипови, ќе ни кажуваш“, вика, „шо да купуваме“, викам: „Другар, супер си е без пари, оди си таму тие групи, плаќи да ти кажуваат шо да купуваш.“ Во мојата група, ја чисто правам аналитика, шо ја мислам, мислам ја шо правам, шо читам и едноставно го пренесувам. Кој ќе успее да отклучи, ако се успеале неколку души да отклучат и да се нападат да станат милионери, значи не е проблемот до мене, проблемот е до тие што ги примат информациите. Уште, другари, ви кажав, треба да прекинете со приватни пораки. До сега последните 30 луѓе што ми пративте порака, пратив ви видео и сами видовте дека тоа е више одговорено. Значи, видеото е да се заблагодарам на малата група што даат поддршка, здрави, ќе се запознаеме во Македонија. И не ми праќајте уште сега пораки за у групата. Групата ќе се креира дури на крајот на бул маркето. Или на крајот на декември 2025 ќе се креира група со луѓе кои што се најредовни. Значи, не ми праќајте пораки уште сега, за да ве додавам до у некаква си група што не постои. Значи, поздрав до Марко Тасев, леле, многу е тешко, а па замисли си колку сум далеко од мониторот. Кире Костов, Петар, Стојанче Јованов, леле, браќа, а па и ово па колку е ситно, страшно. И ово е многу уникатно, Пача. Кој е? Златко Алексовски, Петар, Бандо, другари, ќе ми извинете ако згрешам, али многу тешко. Даниел Коцевски, Џони Уокер, Тобако, не, Тобакс, Mobile Gaming МК, другари гледам тука, едит, едитирани работи, не ми стигнуваат како известување и веќе одговорив. Значи, Бобан Досев, Стевковски, фала другари, и после ќе гледам кои се повторуваат. Јорданчо Митевски, Бекс, Фер другар, Алекс Коин Macedon, Алекс Коин Macedon, другар ти, Алекс Коин Macedon, помнам те од другите групи, Инфомакс и на други места што коментираш. Марко, поздрав до Марко Стевковски, поздрав до Панелов, Маунтейн, Шарпланинец, Енес, Енес, Меледжик, шу е, другари, леле, многу тешко, Даниел Коцевски го прочитав преска, Бојан Трајковски, зашо па да едно видео да пукнат душманите, Кингот Славчо, Еквил, Ибриум, ХЗ, не, Х, ХЗ, Х, Q, S, вау, брат, шести, брат, ово е најтешкото до сега, брат. Теорија, Штипскио, и овај Штипскио, јас сам Кочанскио, Кристина Трајкова, и Кристина Трајкова. Чекај, луѓе, ово е прв пат да забележам девојка. Браво, секоја чест. Ристе, чекај, Ристе Теов, Оливер Тасков, леле, брат, ништо, значи толку е ситно, а и сум на метар и пол од мониторот, значи па добро е што гледам. Ненад Лазов, и ќе го забравев. Илија, кој е ово, човече? Илија Д. И. Јопковски. Ау, браќа, Загор, Тенеј, Воа се осеќам како да читам кодови од некоја игра, брат. Е, ао, браќа, ова видео ќе биде лудница. Сега сум ја више неписмен комплетно, брат, не може да ги прочитам. Да, начекавте се, ќе ми изјаат жив. Даниел Коцевски, Бојан Трајковски. Да видиме кои луѓе се најредовни. Бојан, не, Бојан, шо бе, Бојан 94, Клипер, Кингот, Тобакс, Ристе Евтимов, Лаки, Лаки Юзер, администрацијата, Петар, МКД, 33BG ли е, BC, Закон 606, другари, многу тешки имиња, брат. Борис Јованов, Бекс. Другари што не ста, на пример, Борис и Ј со голема буква, полесно ќе биде да се чита. Тука на овај што го блокирав преваранто. Енес. Поздрав до Енес. Каде да идеме други? Ово си го правам чисто и видео да си имам и мене да видам еден ден кои се, оти, нели, може да ми избришат од YouTube некои видеа. Ова када, бејќи нема да го избришат ово. S7 Антарес. Што е ова, браќа, интересно. Ретко кој разбира како уникатно. Аха. Трчи лажи, Ф Каспов, Бобан Досев. Бобан Досев уште еднашка го има. Многу тешко, другари, за читање ова. Кико, ХНД, Даниел и Даниел, Даниел Коцевски, на секаде го има. Мартин, Закон, Зомби Biohazard Player, Златко Златков, ево Зомби Biohazard Player, како го прочитав, не знам, валјда од гейминг, мале, човече, невозможно. Значи, Денис Додевски, другаро Карданото, леле, брат, името ти е Апостол Лис Караје, ао, брат, тие веќе ти викам Карданото. Многу тешко, брат. Ќе ме извиниш. Мартин Ивановски, Навиекс, Петар, Батомиро, поздрав до комшијата, Панче, Манасков, другари, многу тешки имиња, бе, брат. Алекс кој е Macedon, Бојан Трајковски, Борис Јованов, МКД, е, полека мозокот почнува да ги помте. Значи, Борис Јованов, Филип, кој е ово Филип? Димисковски, валјда не го згрешив. Панелов, Бојан Трајковски, Златко Зафиров, Ноди, ЕБ, ЕБГ ли е? Јеби га, EBG, Бекс, Тухаб, Денис Додевски и, другари, 15 минути ќе отидеме да ги видам само кои се. Николовски, Николовски, Кико, Трчи лажи, Николовски, Андреј Филиповски, Бекс, Тухаб, Линк, така ли се чита ова, бе, брат? Ќе јебе, шо му матер тешко. И треба да не пцувам. Артур Шелби, друже, како те најдам на Facebook, мисля, тај му одговорив, Златко Зафиров, Пуки, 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 кој е Пуки? Е, брат, другарче од Калифорнија ти ли си или не? Лаки, Лаки, Анониму, шо пишува тука, бе, брат? Ано, А, Н, О, Ни, Ми. Брат, како се чита тоа, бе? Жити се. Бојан Станојски, Даниел, МАДН, Батомиро, ле, луѓе, како ви тикнува тие чуда од имиња, бе? Г Камчев, Г, може да е Тухаб, Аристон Продакшн Македонија, Кингот, Енес, Кико, Александар, чекај, Александар Челески, Трчи лажи, Даниел Коцевски, Стевковски, Петар, Валери Джидров, Даниел, Бојан Трајковски, Штипскио, Линк, Бекс, Борис Јованов, другари, колку ви има, бе, брат? Ево, браче, дај жити се, кажи ми како се чита. Неписмен сум, значи. Аноними. Beautiful World, Кингот, Мартин, Димитар, Тухап, Клипер, Свети Кирил, уи, Свети Кирил и Методи, Бекс, Златко Зафиров, Петар, Марко Стевковски, Positive Minds, кои други, Марко, Investment БГ, Борис Јованов, Бекс, Клипер, Пенито, Пентито, Стевковски, Positive Minds, Кингот, Кинговски, ја, Томи, Investment, Zombie Biohazard Player, Party Breaker, Илија, како е ово, бе, брат? Илија, тај го прочитав преска, мислам. Трчи лажи, Мартин Радулов, Бекс, Кингот Кинговски, Петар, Пентито Стевковски, Positive Minds, Стојанче Јованов, другари, но тешки имиња, брат. 15 минути не може да ја прочитам. Борис Јованов, Тухап, Томи, Кингот Кинговски, Мартин, Александар, Зомби Биохазард, Трчи лажи, Бекс, ово шо е, Ми, Positive Minds, User, Бојан Трајковски, ННН, шо е ово, бе? ННН, РНН, бејќи тоа е, тука е Р или Стевковски, у, другари, многу тешко. 15 минути, замисли си, не може да ви прочитам ово. Оливер Тасков, Тухап, Кингот, Маријан Симонов, Илија, Илија Ѓоповски. Многу тешко тоа име и презиме, брат. Презимето, уствари. Пентито, Party Breaker, ХНД, Positive Minds, Бекс, Кире Костов, брато од Карданото, Петар, Наков, Лаки, Бојан Трајковски, Алекс Коен Macedon, Алекс Коен Macedon, Алекс Коен Macedon, тука е. Другари, ја нема да може да ги исчитам сите. Н, Х, Н, Д, Стефан, 60, Димитар, Димитар, Гаре. Брат од Карданото, Теорија, Анонимо, Томи, Бекс, Мартин, Кингот, Батомиро. У, деко ти деа. Значи, Ристе Белоски, Мики, Томи, Бекс, Бојан Трајковски, Игор, Игор, Игора, а не, Игор Аксентиев, Игора. Нема, више и очите ми ме лажат. Петар, Зоми Биохазард, Маријан Симеонов. Значи, идеме тука, Бојан Трајковски, Боки, Смоки, Петар, Зомби, Крипто 88, Positive Minds. Значи, повторуваци имаме една екипа што се со голема поддршка на сите видеа ги има. Никола, Никола Ѓуревски, Тухап. Овие ги читам чисто да ги меморирам. Томи Николовски, Томи, Марко, Петар, Стефан, Зомби Биохазард. Значи, Николовски, Оливер Тасков, Креативити, веќе го прочитав кај што требе, Party Breaker, Тухап, Даниел Коцевски, Кингот, Томи, Noiseless Gamer, Бекс, Борче, Неготино, Зомби Биохазард, Стефан, Кире Костов, брат од Кардано, Закон 606, Positive Minds, Аноними. И шо е ово сеа? Теч. Теч. Ау, брат. Теч. Хосе Ноне. Ау, другар, жити се, јас сум неписмен да го прочитам ова, брат. Е, гледате, јас сум неписмен. Чекај, бе, брат. ТХЕЧ Хосе Ноне. Ау, другар, жити се, треба да даеш објаснение за ово чудо. Ми, Љупче Сандев, Ристе Ефтимов, Боки Смоки, ау, другари, значи, очите мислам дека ми паднаа. Трче Лажи, братот Карданото, Кире Јовановски, Аноними. Брат, шо не се пишеш Анонимус? Бекс Николовски, у брато е ВМ Филмс, Златко Зафиров, Positive Minds, Линк, другари, уште овие ги читам. Друид Кинго, Тухаб, Томи, Зомби, Борче Неготино, брато шо е, треба да го прекрстиме, The Chosen One. Е, брат, не ме, жити се, брат. Е, описменив се. Да, значи, 1000, да не го натиснев овоа, среќа мозокот ми, иначе ќе ме прогласија за дигитално неписмен, брат. Значи, да ме утепаш, немаше да ми текне, брат, барем стај таму некои коси црти. Многу јако, гледај, The Chosen One, е, брат, али заедно е катастрофа. Значи, мозокот просто не може да го увиде тоа. Али, еве, среќа, се описменив одма со еден клик. Така е било пишено. The Chosen One. Е, теб ќе те запомнам, брат. Чао, другари, ово е чисто 15, 16 минутно видео, да ве прочитам, да пукнат душманите, брат. Имаве на YouTube кешки мен. Знаеш колку се радував некои од тие големите ютубери што ги следат по пола милион? И ме спомни Крипто Гуги. Е, викам, брат, крај. Или у чат, леле, фала, Крипто Гуги. Така да се надевам дека и вас ќе израдувам. Чисто ово ќе остане и да не забравете, ќе остане и крипто историја, брат. Значи, како јас се мачам неписмен да прочитам од Мета Рипл, на 40 години од Мета Рипл далек монитор, пошто така ми е наместена бирото и фактички микрофонот е исто пола метар, е пуштен и компјутерот ми е скроз далеко. Пред мене имам тука, кажи го, некои документи, што ги од Стар Атлас што заведувам и плюс што водам евиденција, нели, кои токени, мокени, чуда, која цена литат. И е ми спишано еден албаџиски тефтер, што се вика. И, другари, ово ќе си остане видеото така, кога ги читам, и кои Македонци се биле дигитално писмени за крипто, замислете си, нашите Македонци просек после 5 години ќе разберат што е крипто. Минимум 5 години. Значи, дури следниот бул маркет ќе сванат повеќето. Едно 50, 60% ќе се освестат. И вие ќе го пратите видеото, ќе речете, гледајте ние пред колку време зборевме за ова, 2024, а они 2030. Неписмени. Чао, другари. Ово беше за вас едно видео. Да се надевам дека ќе се израдувате и ќе остане една дигитална историја. Чао.